Околу 1800 студенти се запишани на 12 факултети и трите академии на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, информираше на денешната пресконференција проректорот Кирил Барбареев. Тој истакна дека третиот уписен рок е сѐ уште во тек, а на 15 септември се затвараат матичните книги за уписи на студентите на факултетите на универзитетот. Најатрактивни за студентите и понатаму останува Факултетот за медицински науки. Значи, економскиот факултет ќе има близу 200 студенти, нови студенти од оваа година, електротехничкиот факултет ќе има околу 25 студенти, земјоделскиот факултет повеќе од 70 студенти, ликовната академија ќе има осум студенти, што е сосема доволно за една таква академија. Машинскиот факултет ќе има повеќе од 35 кандидати, односно студенти, музичката академија има 60 студенти, правниот факултет ќе има 70 студенти, технолошко-техничкиот факултет ќе има 40 студенти, факултетот за информатика ќе има повеќе од 110 студенти, факултетот за медицински науки 500 студенти, исполнети се сите квоти со исклучок на една студиска програма од стручните студии, факултетот за образовни науки 80 студенти, факултетот за природни и технички науки 80 студенти, факултетот за туризам и бизнис логистика 350 студенти, филолошкиот факултет 100 студенти. Првиот академски час на Универзитетот